Prvo sakam da mu čestitam na Željko Pelister, na mojte kolegi, na stručni štab, na osvojeni bodovi. Работав ме предходна недела многу, многу напорно, еве и се исплати на теренот. Во Струга нема никој да освои лесно бодовите, се работи за една млада и квалитетна екипа. Честитам и нив за борбата, ама еве, бодовите остана кај нас и многу ни значи ова гостински бодови.